Селото Будинарци Беровско неуморно го чуваат пожарникарите од Австрија, Словенија и Бугарија. Ова е селото кое синоќа беше во опасност да биде зафатено од пламените јазици. Над селото, неколку метри од атарот, вработените на национални шуми се на готовс, во случај пожарот да излезе од контрола. Со оглед на тоа што теренот беше тешко проодлив, за да стигнеме што поблиску до местото на пожарот, мораше да одиме со теренско возило. На тај брмш ми иште ме критике пр баноурите Будинарците. Пор еве сод нукој жендја, а спак е и мир, еве се зјари пакош мољарк се сам брам. Кату мбрам зјари тувај се шкатрои тъ джит малин чој што мбив шатин Будинарц. Во првите борбени редови се в неколку вработени во национални шуми, кои останаа да го надгледуваат местото. Како е системата? Па тука е добро, сабалето беше, лошо сега е добро. Сабале беше лошо овде? Па беше, таа ли не е тука. Заштите и сега мораме да ја чувам. Денеска сме од 8.30, 9 саато, имаше опасност да се расшири во таа ситна бричка тука. Среќа што сме искусни од повеќе пожари од македонски шуми, национални шуми Берово. Која да село е најрезично да речеме овде? Сега сме над село Будинарци и тука надоле нема веќе опасност, ама мораме да чекаме да дежураме за да не се сипне пожарот надоле. Пошо има ветер, има опасност да се разгори, да почне да прави пак проблеми. Поради тешко проодниот терен, во овој предел интервенцијата се врши само со хеликоптери и авиони. Во гаснењето на пожарот учествуваат хеликоптерите на Арама, авионите кои пристигнаа од Романија, пожарникарите на Австрија, Словенија, припадници на македонската армија, полицијата, доброволците и жителите на селото.